Здружението на слепи и слабовидни лица и Здружението на телесни инвалиди од Кочани во заедничка хумана мисија за помош на нивен член Славица Димитрова, која собира средства за лекување на очите. Имено Димитрова боледува од макуларна дегенерација и ретинопатија с пигментоза, генетско заболување на очите за кое во Македонија нема соодветен третман. Потребно лекување во Русија, третман со матични клетки на Институтот за очни болести во Санкт Петербург. Таа беше на два третмани досега и сега собира средства за третиот третман, од кој би требало да има големо подобрување и да ја достигне целта за целосно опоравување. Двете здруженија за неа организираат концерт. Здружението на слепи и слабовиди лица во Кочани, во соработка со Здружението на телесни инвалиди Мобилност од Кочани, организираат хуманитарен концерт по повод одбележувањето на 3 декември, Меѓународниот ден на лицата со хендикеп, организираат концерт во Кочани на 7 декември во сабота, кој ќе се одржи во Домот на култура Бели Мугри во Кочани, Центарот за култура Бели Мугри во Кочани, на кој ќе настапи Културно-уметничко друштво Билјана од Скопје, кои го сочинуваат слепи лица кои пеат и свират. Исто така ќе настапат и фолклорни ансамбли како што се Китка од Истибања, фолклорен ансамбал Руен и фолклорен ансамбал Бели Мугри од Кочани. И како главни или специјални гости ќе настапат Јордан Митев и Ирена Спасовска. Во оваа прилика ги поканувам сите хумани луѓе да помогнат уште еднаш на Славица Димитрова и да се достигне целта и да концертот биде стварно успешен, затоа што влезницата е 50 денари, па се надевам дека ќе се заврши добра работа. Концертот кој ќе се одржи в сабота на 7 декември во Центарот за култура Бели Мугри со почеток во 18 часот се организира по повод одбележување на Меѓународниот ден на лицата со попреченост. Влезницата изнесува 50 денари.